Седнати на два брега, на две ширни страни, загледани око в око, затегнуваат јаже преку езерото. Двајцата небесни другари, зборот во една душа да го стокмат. На едната страна мајстори, на другата страна мајстори, две војски мајстори, да изградат две цркви, меѓу нив затегнато јаже, да разменат мистрии, да испратат збор поздрав, да го мерат времето, да ја одмерат работата. Двајцата небесни другари, двајцата водачи на две војски ѕидари, на два брега од езерото, да изградат две цркви, да го здружат зборот, да го освојат небото, на времето единствена смисла да му дадат, да ја преведат татковината на својата душа. И ѕидаат мајсторите, на едната страна го делкаат каменот во форма на детелина со три листа, на другата во форма на крст. И натпреварот течеше, се ѕидаат двете цркви и низ денот и низ ноќта. По јажето од едната до другата страна се лизгаа зборовите и се глаголеше со душата на каменот. И рекоа небесните другари: „Кој прв ќе биде готов да го затегне јажето, да го измери времето, татковината ќе биде под заеднички покрив.“ И така во сончев ден на страната на Климента, во тивкиот шепот на езерото, врз јажето слетаа црни гулаби, јажето се затегна и мајсторите престанаа да ѕидаат. Следниот ден, на другата страна на езерото, Наум со ѕидарите ги ставаше последните тули на црквата. И кога запеа над езерото, јато бели гулаби застанаа на јажето и го означија крајот на ѕидањето. Потоа слетуваа разни птици, се измешаа гласовите, растрепери езерото, од двата брега од двете цркви полетаа двајцата небесни другари и среде езерото напишаа: „Татковина.“